Оризопроизводителите од Кочанско повторно на протест. Го искажаа незадоволството од откупната цена на белиот ориз и оризовата арпа и бараат надминување на состојбите со откупот пред стартот на пролетната сеидба на оризовата култура. Велат дека министерот за земјоделство Цветков останал глув на нивните барања. Го поканивме тој со неговите советници и стручни соработници да биде присутен на теренот, да ја согледа суштината на проблемот. Суштината на проблемот. И ние од него побаравме неговото излагање есента пред жетва да го исполни ветувањето. 25 арпата со 50 белио. Ништо повеќе. Ни бараме 30 на арпата, ни бараме 70 на белио. Цената на турските семиња се движи 35 денари по кило бел, а 40 на Сан Андрејата. Нашите кочански површини се посејани од 80 до 90% со турски семиња. Вината за случувањата во оризопроизводството производителите ја бараат во турската фирма откупувач на ориз Левиди Агро, која што, како што велат протестантите, не им го откупува оризот. Бараат од владата интервентен откуп на оризот за државни резерви. Минатиот протест што се одржа пред десетина дена во Облешево беше проследен и со контрапротест на оризопроизводителите, кои пак напротив сметаат дека субвенциите и политиката на владата се доволно стимулативни и во многу им помагаат на производителите. Тие тогаш истакнаа дека главен виновник за високата цена на оризот и оризовата арпа не е актуелната влада, туку дека цената ја диктира пазарот. Инаку, за време на протестот немаше блокада на патниот правец Кочани – Штип, туку сообраќајот се одвиваше по едната коловозна лента во присуство на полициски службеници од полициската станица Кочани.